Од нивната говорница беа изнесени такви пораки кои не би требало да се одлика на сериозна опозиција. Од нивната трибина беше порачано дека во Куманово воопшто оваа влада не инвестира. Цели 30 години во Куманово се гради од страна на СДСМ, на ниво на локална власт или со директни инвестиции од владата кога е предводена од Социјалдемократскиот сојуз. Во областа на здравството, комплетно нов ургентен центар, отворен центар за жртви од сексуално насилство, отворен дониран апарат за рана диагностика за оштетен слух кај новороденчињата, дониран мамограф. Во однос на детските градинки, адаптација на дел од центарот за детското творештво и пренамена за детска градинка, детелинка, и градежни работи за доградба на објекти кои се дел од детските градинки, како што е доградбата на објектот Синоличка. Во областа на образованието, оваа влада вложи повеќе од 100 милиони денари во реконструкција на училишта, како и во реконструкција и изградба на училишни спортски сали. Целосна реконструкција на училиштето Киро Бурнас во вредност од 3 милиони евра. Реконструирана е полициската станица при СВР Куманово. Во вода и канализациона мрежа вложени се повеќе од 100 милиони денари само од 2020 година. Куманово денес е поврзано од сите страни. Реконструирани се сите мостови, рехабилитирани се сите регионални патишта, а само во последните 3 години се вложени над 28 милиони евра во рехабилитација на државни и магистрални патишта околу Куманово. Огромен број на проекти има и од страна на Министерството за локална самоуправа над 80 милиони денари, како и Министерството за финансии. СДСМ како партија ќе продолжи да вложува во нашиот град. Сите ние заслужуваме подобри услови за живот. Заслужуваме европски стандарди, заслужуваме искреност во решавањето на локалните проблеми, наспроти хипокритскиот однос од страна на ВМРО-ДПМНЕ кон граѓаните на Куманово.